Zadovoljstvo vo Kijev, загриженост во Москва. Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган по средбата со неговиот украински колега Володомир Зеленски во Истанбул на 500-тиот ден од руската инвазија изрази поддршка за членството на Украина во НАТО. При тоа тој порача дека и Украина и Русија, со кои негува блиски односи, треба да се вратат на преговарачка маса за изнаоѓање на политичко решение за војната. Шупезис, Украина NATO'ya üyeliği hak ediyor. Her zaman ısrarla savunduğum bir hususu huzurlarınızda bir vesileyle tekrar vurgulamak istiyorum. Ердоган на пресот со Зеленски откри дека Путин ќе отпатува во посета на Турција во текот на август, но не откри датум. Една од темите на разговор, како што истакна, ќе биде размената на заробеници меѓу Украина и Русија. Последната средба на Ердоган со Путин се случи во Казахстан лани. Предстојната посета пак на рускиот председател на Турција ќе биде негова прва во земја членка на НАТО од почетокот на војната во Украина. Есир мубаделеси конусунда şu anda Ukrayna tarafında Sayın Başkan'ı dinledik. Rusya tarafıyla da görüşme halindeyiz. Onlarla da görüşüyoruz. Konuyu Sayın Putin'le görüştüm. Ve önümüzdeki ay Sayın Putin'in de bir aynı zamanda Türkiye ziyareti olacak. Tekrar bunu yüz yüze görüşme imkanımız olacak. Ердоган и Зеленски разговараа и за иднината на така наречената Црноморска иницијатива за извоз на жито. Договорот беше постигнат во јули лани под покровителство на Обединетите нации и Турција со важност до 17 јули оваа година. И додека Русија не гледа причини за негово продолжување, турскиот председател сепак изрази оптимизам во спротивното, односно негово продолжување за барем уште 3 месеци. Türk boğazlarından dünyaya açılan bir nefes borusu misali bir yılda 33 milyon tona yakın tahılı ihtiyaç sahiplerine ulaştıran girişimin 17 Temmuz'da dolacak süresinin yeniden uzatılmasını temenni ediyorum. Посетата на Зеленски на Турција е во рамки на неговата европска турнеја за собирање на поддршка за членство на Украина во НАТО по завршување на војната со Русија, а во пресрет на предстојниот самит на лидерите на Алијансата во Вилнус на 11 и 12 јули. Зеленски во Истанбул оствари средби со Вселенскиот патриарх Вартоломеј, а на 500-тиот ден од руската инвазија на Украина го посети и Измискиот остров кој припаѓа на округот Одеса и за кој Киев води спор пред меѓународниот суд на правдата со Романија околу територијалните води.